студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерен преглед на најважните вести и теми на денот. Царините на Трамп стапија на сила, но вечерва нови промени и изненадувања. Какви се тие, во живо прашувам Катерина Нешкова. Тино се чини дека нема крај на изненадувањата што може Трамп да ги направи во однос на одлуките што ги носи главно во оваа трговска војна помеѓу САД и Кина, но од која што трпат и останатите држави па и Европа вклучително. Имено во американски стил Трамп денеска со вечерва всушност во како што реков во американски стил со една добра и една лоша вест. Лошата вест е за Кина, тој ги зголеми царините на рекордни 125% од првичните 104, откако Кина пак утринава воведе царина до 84% наместо првичните 34. Добрата вест пак се однесува на, како што вели во својата објава Трамп, 75 држави кои што не примениле одмазничка политика на новите тарифи, високи тарифи што ги воведе Трамп, и тие ќе добијат еден вид на грейс период од 90 дена и до тогаш царините ќе бидат сведени на оние првични 10%. Деталите, анализите, но и реакциите по однос на стапувањето на царините во сила гледаме во прилогот. Отворената трговска војна меѓу САД и Кина по воведувањето на повисоки царини од страна на новата администрација на Трамп ескалира од час во час. Трамп попладнево воведе нови рекордни царини за Кина. Наместо 104%, кинеските производи на американскиот пазар од моментов ќе се царинат со тарифа од 125%. Американскиот претседател се реши на ваков чекор откако Кина утринава ги зголеми своите царини кон САД од 34 на 84%. Поради првичните до тогаш неверојатни американски 105% царина. Врз основа на недостатокот на почит што Кина го покажа кон глобалните пазари, со ова ја зголемувам тарифата што САД ја наплаќаат од Кина на 125%, што ќе стапи на сила веднаш, објави Трамп на својот профил на Truth Social. Но американскиот претседател вечерва изненади и со позитивна вест за останатите држави, што не примениле одмазнички мерки. Фактот дека повеќе од 75 држави се јавија на представници на САД за да преговараат за решение за темите што се дискутираат во однос на трговијата, трговските бариери, царините, манипулацијата со валути, нецаринските бариери и дека овие држави, на моја силна сугестија, не презедоа никакви одмазнички мерки против САД. Означив 90-дневна пауза и значително намалена реципрочна царина во овој период од 10%, која настапува на сила веднаш. Се уште нема информации што ова ќе значи за Европската унија, која воведе 25% нови царини за таргетирани американски производи, што треба да се воведат во 3 фази до крајот на годината. Големите европски држави велат дека нивните економии се уште силни. The key message to Donald Trump is Germany is back on track. Germany will fulfill the obligations in terms of defense, and Germany is willing to strengthen their own competitiveness. And that is not just Germany, that is Europe. The European Union and Germany will be again a very strong partner within the European Union, and we will bring the European Union forward. Европските економски аналитичари велат дека одговорот на Европа не е толку економски, туку политички. Советот им е сепак Европа во оваа војна меѓу САД и Кина да не брза и да чека. Selection of the products were made in a way that US sort of iconic products, so very US made products were targeted, but also some products which are especially produced in states which are qualified as red states, so the Republican states. So there is a real sense of trying to target and to harm those states which bring the greatest support to Trump. Ранешниот амбасадор во САД и економски експерт Јолевски за Сител анализираше пак дека Македонија нема да има големи директни штети. Најдобро решение за Македонија е склучување на спогодба за слободна трговија со Соединетите американски држави. Треба да се работи на постигнување на оваа цел. Ние живееме во глобална економија, меѓусебно поврзана. И се што се случува на едно место има влијание во другите држави. Голем дел од нашите производи што извезуваме во Европска унија се компоненти кои што понатаму се извезуваат во Соединетите американски држави. Така да светската економија е меѓусебно поврзана и секоја промена може негативно да влие. Има разни проценки за можноста за
Без поголеми последици би биле и слободните економски зони. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Барал 100.000 евра, добил 20.000 и лисици на рацете. Директорот на гериатриската болница Мухсин Арифи и неговиот соработник завршија во притвор за кривичното дело подкуп. Директорот на гериатриската болница Мухсин Арифи и неговиот соработник, кои се осомничени за земање подкуп, завршија во 30-дневен притвор. За да сместат пациент, побарале мито од 100.000 евра, а парите да се обезбедат од продажба на неговиот стан. Откако предлогот бил одбиен, жената која се грижела за него прифатила да исплати 20.000 евра. Директорот се согласила, а остатокот побарал да го добие по продажба на други недвижности. Жената парите ги дала на соработникот на Арифи, но претходно случајот го пријавила во полиција. На 8 април 2025 година жената сведок се сретнала со второосомничениот, кој влегол во нејзиното возило и во име на директорот директно примил износ од 20.000 евра, пошто на лице место бил фатен од страна на полициските службеници. Обвинителката, која го истражува случајот, смета дека досега обезбедените докази го потврдувале кривичното дело подкуп за кое е осомничен е директорот на гериатриската болница. Доказите се обезбедени низ една кратка истрага, динамична, меѓутоа докази кои во моментов, повторувам, по нашето мислење се со посериозен доказен капацитет и од тука сомневањето го чинат по-високо во однос на сторувањето на доказниот капацитет на самите докази во моментот. Адвокатот на Арифи пак негира дека неговиот клиент зел подкуп. Тој бил на работното место и кај него полицијата не пронашла пари. Сметам дека станува збор за ситуација која што треба да се доистражи. После соопштението се ствара впечаток дека директорот е флагрантно фатен во извршувањето на кривичното дело, тоа не е точно. И одговорно го тврдам дека директорот бил на својата работна позиција на вториот спрат во установата. Арифи и неговиот соработник се под истрага за примање на подкуп, кривично дело кое се казнува со затвор од најмалку 5 години. Зоран Јаневски, Сител телевизија. А 350.000 евра е штетата по буџетот која предизвикале 3 лица од Пин Петрол од Куманово, службеничка од АД Поштенски сообраќај и службеничка од јавното претпријатие Државни патишта. Пин Петрол од Куманово е под лупа на финансовата полиција. Осомничени за серија проневери се 3 лица. Финансова поднесе кривични пријави против управител и одговорно лице во фирмата со станица за технички преглед. Второ осомничена е службеничка од АД Поштенски сообраќај и трета работи како службеничка во ЈП Државни патишта. Се работи за проневера на пари, средства кои наместо да завршуваат во државната каса, со години исчезнувале без трага. Се сумнича дека ја оштетиле државата за над 22 милиони денари. Финансова соопшти дека првоосомничениот управител на Пин Петрол знаел дека неговата компанија не ги уплаќа редовно средствата од патната такса, но не преземал ништо. Службеничката од Кумановската пошта наместо парите од таксата да завршат во државната каса, ги задржувала за себе и за сметка на тоа фалсификувала налози. Во оваа шема осомничена е и службеничката која била вработена во ЈПДП, каде требало да се слеат овие средства, но завршувале во џеб бидејќи таа не реагирала при надзорот на средства кои недостасувале во уплатите. Првоосомничениот ја злоупотребил својата службена положба и овластувања, спротивно на обврските од договорот не извршил контрола и не преземал никакви мерки и действија за реална уплата кон јавното претпријатие за период од 1.8.2019 до 30.9.2024 година. Од фирмата Пин Петрол ја потврдуваат акцијата на финансова и вела дека целата документација во врска со фирмата е доставена до надлежните, од кои тврдат дека добиле одговор дека тие немаат никаква поврзаност со настанот. Мирјана Давидовска, Сител телевизија. Двајца затвореници од Штипскиот затвор ноќе барале дрога која им била фрлена преку зидот, а полицајци им помагале им светеле со ламби. Следниот ден, кога директорот ги прашал зошто им светеле на затворениците, им одговориле дека го бараат сатот на затвореникот кој му го украла затворската кучка Цеца. Во топката што ја барале затворениците и полицајците имало 35 грама кокаин и 50 грама марихуана. Полицијата ја нашла дури следниот ден кога се разденило. Предочено дека затвореникот ЖЖ изгубил, си играл со кучката, има кучка Цеца таму, дека си играл со кучката Цеца,
Кучката, он имал скап часовник кој што морам да потенцирам дека го нема пријавено, пари 1000 евра им навел дека бил. Дека му го има земено кучката Цеца часовникот, дека трчала низ тревникот и дека го изгубила неговиот часовник, па овие, пошто е тенете да му излезат во пресред, го бараат неговиот часовник. Македонските затвори имаме од разноразни кланови, од разноразни луѓе кои што со дрога имаат работено, со мигранти кои што имаат работено. И верувајте ми дека дел од тие затвореници се исклучително богати. И тие, можам примери да давам, од одредени честни пак затворски полицајци или директори во затворите, за колкави суми пари имаат понудено за обичен телефон. Зборуваме за неколку илјади евра. Судскиот совет анализира дали има пропусти во предметот за пресудата на 22-годишната Теодора Ристовска која смртно беше прегазена од Менсур Пајазити. Формирана е работна група која веќе врши увид за постапката, потврди првиот човек на Судскиот совет за Сител. Судскиот совет прибави предметот. Воедно треба да се има во предвид дека конкретниот предмет се уште постапката трае, не е завршена. Она што ние можеме да го направиме и што веќе го направи Судскиот совет, само да изврши увид во начинот на водење на постапката и дали има некои пропусти од таа гледна точка. Има ли пропусти што е досега увидено? Не е завршено разгледувањето на предметот, формирано е работно тело кое што ќе го разгледа и очекувам дека во текот на денешниот или утрешниот ден Судскиот совет ќе има официјално соопштение. Премиерот Мицкоски на заедничка маса со синдикатите дебатираше за минималната, но и растот на другите плати. По средбата синдикатите излегоа задоволни од разговорите, но разединети по прашањето за општиот колективен договор. Вечерва ставот на владата во врска со зголемувањето на минималната плата е јасен и поврзан со закон, велат од Илинденска. Согласно закон, владата е обврзана да го определи нивото на минималната плата најдоцна до 31 март. Владата ќе го прифати секој договор помеѓу синдикатите и работодавачите во моментот кога тој ќе биде постигнат во рамките на економско-социјалниот диалог. Период сите вработени 128.000 на број во јавниот сектор треба да добијат зголемување на нивните плати. Меѓутоа, тоа што е лошо е што другите два синдикати кои учествуваа на состанокот бараат да се укинат одредбите од општиот колективен договор во процесот на растот на платите на вработените во јавниот сектор. Имавме едно срамна одредба за покачување од само 0,7% во јавниот сектор, тоа беше 2024 година септември. Знаете дека дента кога се потпишуваше тој општи колективен договор, баш поради тие причини ние протестиравме. 30% додатоци на плата ги добиеме на неколку рати, ако можам така да кажам, во рок од 4 години, а покрај тоа, пак потенцирам, додаток на плата, не покачување на плата, а сите вработени во овие институции кои протестираа, секој мора да се добиваат усогласување на плата, дали ќе биде тоа со пораст на просечно, дали ќе биде со пораст со минималната. Уште четворица повредени во пожарот во ноќниот клуб во Кочани од странство се враќаат во земјава, а во оние кои што се наоѓаат што се хоспитализирани во бугарската клиника Пирогов, тие се во сериозна, но во стабилна состојба, уште четворица пациенти. Уште четворица повредени во пожарот во ноќниот клуб во Кочани кои беа испратени на лекување во странство. Денеска се враќаат во Македонија. Двајца беа згрижени во Хрватска, еден во Шведска, а другиот во Италија. Министерството за здравство информираше дека во странските центри остануваат уште 60 пациенти, а во македонските болници на лекување се 7. Нивната состојба останува непроменета, а најтешко повредените и понатаму се критични. Сериозна, но стабилна е состојбата и на четворицата пациенти хоспитализирани во бугарската клиника Пирогов. Състоянието им е все още тежко, но стабилно и очакваме да се подобрява постепенно. Предстоят им оперативни интервенции все още и раздвижване активно. Вчера четворица повредени во пожарот во Кочани, кои исто така беа згрижени во Центарот за изгореници во Софија, во подобрена состојба пуштени се на домашно лекување. Раководителката на установата вели дека закрепнувањето од ваков тип повреди е долго од година и половина до 2.
Ако се додадат и реконструктивните операции, овој процес може да трае од 5 до 7 години по завршување на акутниот период, односно стабилизирање на состојбата на пациентите. Александар Динев, Сител телевизија. Следните вести